Здраво, дечки. Здраво, дечки. Денес на гости ни се Тамара, Бобан и Лео. Млади дечки од независната културна сцена. Ќе си направиме интересен муабет. Се надевам дека по некоја нова приказна ќе разберете. И јас би ги оставила да се представат самите за почеток. Повелете. Јас. Здраво. Јас сум Лео Долорес Поповиќ, музичар и актер, прво актер, па после музичар, од Скопје. За недела ќе направам 28 години. И така, тоа. Омилена боја ми е црвена. Толку од мене. Јас сум Тамара Становска од Прилеп и сум театарски режисер, свежо дипломирана. И од прилика that's my life, театар моментално, така. Јас сум Бобан Алексовски, актер. Еден од основачите на независен театар Златен Елец. Вработен во Канал 5 телевизија. Па, толку. Да, значи горе-долу најавуваме и зашто ќе зборуваме. Значи ќе зборуваме за театар. Ќе зборуваме за вашата представа Кенди, која Тамара ја режираше. И јас би почела директно од Тамара, ако може да ни кажеш нешто повеќе за Кенди и зошто баш Кенди? Не знам, со Кенди веќе од 2019 го работев нешто и од почетокот не бев баш фокусирана на зависност од дроги, туку истражував различни видови зависности и многу ме интересираше зависност од партнер во врска. И баш во тој период, додека го работев тоа, се соочив со романот на Лук Дејвис, Кенди, и сватив дека може би треба да се фокусирам на зависности со дроги, а таму исто има и пар, така да некако ми се споија работите. И после тоа тргна потрага по Лео. Бобан веќе го имав дома. Тоа не беше спорно. Да, и мислам дека Лео славеше роден ден на вечер. Тачно пред 2 години. Да. А ние бевме на здраво. Зашто бе на здраво? Баш се поштова. Да, само да кажам неколку сега. Да. И така рандом отидовме на роден ден и го прашавме дали сака да игра Кенди и така почна се. И почна полициски час, така нешто беше. Да. Буквално тоа се случи, Да. И тоа малце ни стави вака една Каква година имавме символика. размак. Од моментот кога ми рекоа, еј, сакаш ли, до моментот кога почнавме имаше равно година дена. 13 месеци. Ништо не е случајно. Ама останавме на тоа дека сакам. А и дека договорени сме ќе точно биде 2 ова. години за представата. Да. Точно. И ние од прилика за овие муабети сме горе-долу толку долго да говорим. Се прекам. Ама фати полициски час, па. Битно се најде. Така е. Дечки, независна сцена. Тоа е нешто што има многу што да се каже. Би сакал да чуеме нешто во врска со тоа. Колку време постои вашиот независен театар? Што правите? Како се одвива целиот процес? Па, независноста кај нас во државава е проблематична, затоа што не е исто како надвор независните здруженија или трупи, како сакате кажете ги. Unions. Главното нешто тука кај нас, кога го има кај едно здружение и кога тоа обстојува, е пред се љубов и посветување на нештото, па така веќе 3 години како ние го работиме овој независен театар Златен Елец, го нарековме, со едно символично значење по име на град спомнат на Чехов во делото Галеб. Целата идеја ни беше да го работиме ова без да зависиме од тоа дека мене ќе ме викнат во овој театар, во оној театар, па треба да ги чекам да ми се јават, а ние кај ќе се надоградуваме ако не работиме професијата, сам да глумиме по дома. Не е тоа. Смеам ли да кажам нешто, Слободно, извини да, секунда, во врска Слободно. со ова? Јас обично не би се вмешал вака, затоа што немам врска воопшто со основањето на театарот, меѓутоа сега ми падна на памет една работа. Елец се спомнува во Галеб како место каде што Нина се последна шанса, оноа нај lowest of the low,
Мене уствари јас како го доживувам тоа. Нина работи таму и не може да се носи со себе дека она всушност работи таму. А во Скопје кога седиш и кога си невработен и ништо не работиш, не да ти доаѓа да речеш обе златен елец и во елец бишо. Тоа- И тоа мене беше апсолутно провокацијата. тоа ми е името на театарот. Да, тоа беше и големата провокација, да биде, ајде, ако немаш каде, ела си uz златен елец. Како што би Да. казала Радица. Да, да го заокружам ова што го одговарам, тешко е, меѓутоа ја имаме силата и љубовта за ова сето што го правиме и веќе кога ќе испливаат работите, тоа тешко се заборава, тоа тешко значи многу повеќе, затоа што од една страна имаме проблем со тоа што нашето прашање во однос на професијата не е многу решливо во државава, не може да се вработиш. Меѓутоа, тоа па си носи други позитивни работи, затоа што ако ти си се вработил уште на 20, сега јас имам 30, 10 години ќе ми фалат од ова до сега што сум го доживеала, стварно е трнливо и тешко тоа и искрено да кажам многу поинтересно. Има нешто убаво во таа Затоа слобода што во во тоа. театар кога си Така. вработен друг ти организира све, ти идеш и ја работиш само својата професија. Се надевам дека еден ден почесто тоа ќе го доживувам. Се Да, убаво е надеваме сите. баланс да се има, Да. да. Не е добро ни нели да се изгубиш во капиталистички театар каде што само се штанцаат проекти. Да не играш од љубов. Меѓутоа е убаво да имаш за јадење. Така, ние Да, на пример. Само убав е балансот на И да имаш зајадење од работата што сакаш да ја работиш. Да. Да. фактички сам треба да си дадеш предизвик, сам треба да се испровоцираш, многу од тебе сам зависи, па и затоа Никогаш предизвикот доаѓа од твоите внатрешни органи, Така. кога се празни. Па и најчесто не можеш кога си негде вработен под нечи посебно државна капа, не може твоите жилби да ги слушаат таму, си има програма тоа целото. А кога сте независна трупа, идеите што ги имаме многу полесно може да се реализираат. Апсолутно. А колку членови имате? Дали како функционира Златен елец? Официјално имаме двајца главни членови, тоа сме јас Бобан и Надица Петрова, исто актерка. Двајцата сме основачи уште од старт, од 2020 година. И има уште тројца и четворица официјално, формално членови, меѓутоа ние имаме различни екипи во представите, кои што досега сме ги работеле. И првата цел ни беше да дадеме шанса на невработените, тие кои што немаат проекти. И многу ме радува фактот што минимум 10 актери овие 3 години се снајдоа со проекти, со представи. И тоа е она со кое што тргнавме и јас и Надица кога решивме за Златен елец, дека тоа нема да бидат само нашите желби, нема да биде тоа само наше уживање во тоа целото, туку дека ќе го шириме и уште го шириме и тоа е она што не тера уште да идеме напред сега. На некој начин сочувствуваме Па со и кога другите, еден ден нели? ние би се средиле и би биле во државен театар вработени, никако нема да го ставиме ова, ќе бидат други дечки кои што се бараат себе си, кои што чекаат шанса. Така. Тоа целото да си го оставиме и да си трае, и да си тече, затоа што во убава насока е искрен. Супер. Посакувам да трае што подолго. Ви благодарим и ви посакувам исто. Невработеноста ли? Па видете. Да, јас би се воздржала на темата вработеност или невработеност во однос на тоа што го викаме државна капа. Ова ве молам, скратете го. Да, баш би се воздржала. Да, јас, например, кога би се прашувала себе, повторно не би избрала да бидам вработена под државна капа. Да, сакам да имам здравствено, пензиско и сите тие такви бенефиции, меѓутоа си мислам дека може различно. Никако и онака се доживувам како да на моменти сме роботизирани и се правиме во име на државата. Баталија. Keep on rolling now. Кенди е продукција на На независен театар Златен елец со мала помош од Министерството за култура. да. И тоа е многу добро. Да, ви верувам дека познато. таа помош е мала Па без неа И ќе требаше државната да ги капа најдеме не истите покрива со ништо. Уште поголема мака. Ме интересира лично, дали мислите, тоест, ајде, нека биде така, дали мислите дека ќе се родеше представава и без таа помош? Од Министерството? Да, Да. дефинитивно. Режисерката? Да. Јас Ќе се случеше дефинитивно, нели? може би е погрешно, ама јас работам представет, имам потреба, не дека сакам некако да заработам, иако нели тоа е супер, ама мислам дека би ја сработили и без буџет. Например, сега со Лео работиме монодрама
Немаме никаков буџет. Имате 0 денари. Нула, минус денари. Поточно минус е Ама тоа, да. представата ќе излезе некако, да. Ама си ја сакаме и е наше Ме, ќе бебе земам и од сме дома, ќе донесам. неверојатно посветени. Да. Вчера дојдов и доручкував од тегла, вака си вадев. Тоа е. Тоа е тоа, кога викаме од љубов, на вистина мислиме од љубов. Затоа Не што, за мислиме, жал- ко правам од што морам, затоа што ова ми е Да. кариерата и сакам да напумпам CV. Не, мислам буквално дома седам и 12 сати го читам текстот и ми е интересно и наоѓам саундтрек за представата, а нема никој ништо да ме плати. Јас само сакам да играм, тоа е тоа. За жал независно и помалку плаќаат, потешко се добиваат пари. И од кога ќе го завршиш проектот? Затоа што најчесто и за да е платено тоа, можеби ги ја онаа штанц форма се отчитува повеќе, што носи повеќе публика, повеќе пари, која е уште присутна и уште повеќе присутна, нам ни затвара врати таа форма, меѓутоа ете тоа е Па јас- нешто нека има. Јас нова би се надоврзала само со тоа дека можеме само да си поставуваме да правиме муабет во прашална форма, бидејќи се уште Министерството за култура или нашите театри немаат излезено со никаква официјална гледаност на представите или која представа на годишно ниво постигнала најмногу стасала до публиката и да можеме да знаеме барем од прилика кои се параметрите според кои тоа се избира, ако воопшто никаде се избира. Така да тоа е многу Би требало и дискутабилно. државата да е интересирана што ги троши парите, дали тоа вреди. Инаку самите театри мислам дека вадат на крајот на годината колку билети се продадени, колку се гледани представите. Ако е тоа некаква мерка и Да, кој пак е Да, прашалник, ама за дали независност- никаде. Изнесуваат податоци, ама не се коригираат, тоа сигурно. тоа да. Да. Од кога се договоривте дека ја правите представата, Тамара избра што ќе работиш, си избра актерите, понатаму ме интересира како црпевте информации, од каде се инспириравте, како ги градевте ликовите, односно како најдовте начин да стасате поблиску до приказната за употреба на дроги, сепак станува збор за употреба на хероин во оваа представа и одамна, многу одамна, никој нема кај нас зборувано гласно на оваа тема, камоли да кани публика. Мене ми е многу големо задоволство тоа што се случи, бидејќи кај нас тоа е табу. Употребата на хероин е табу, значи воопшто употребата на дроги. Канабисот во пола свет е легален, кај нас се уште е опасен по живот Ама ако те фатат. ако те фатат, да. Знаеме како е да поговориме. И дома ако те разбере. Па сам поживал. Јас прво имам дома мој режисерски концепт пред да почнам со актери, така да јас прво гледав многу филмови, гледав документарци, гледав се што можам да најдам на интернет и сватив дека многу малце има за кај нас што се случува со корисници на дроги и тогаш нели те контактирав тебе, сакав да се поврзам некако со ХОПС, преку тебе и дознав за ХОПС и некако ми се поврза дека можеби во овој роман може да се додаде некој, се не е документарна представа, туку да има некои документарни материјали кои што ќе зборуваат за состојбата со корисниците за дроги кај нас. И освен ХОПС искрено, за кај нас не имав други извори, за да дознаеме што се случува, а за се останато го имав романот и сите други ствари што јас како режисер дома си ги правам за да си го средам концептот. И после тој период имавме 2,5 месеци процес со нив, со актерите и во тој период исто многу комунициравме со ХОПС, така да мислам дека за тој локален контекст што малце го внесуваме во представата, најзаслужни се ХОПС за сите информации што ни ги дадоа. Да, вас како актери колку ви помогна луѓето таму да се доближите до ликовите кои ги играте? Па тоа сега ќе кажав, има многу различни начини на градење на лик. Имаш некои кои што се многу теоретски, типа ако играш историски лик, биографски лик, се разбира дека тука мораш интернетот малце Википедија, од каде тоа потекнува, да го разбереш контекстот на времето во кое што се случува, меѓутоа ова не се такви улоги. Ова се улоги каде што од една страна можеби малце невкусно ќе звучи, ама мораше прво технички
да научиме што значи тоа да ние прикажеме многу точно како тие други се употребуваат. Тоа значеше дека на моменти некој како мене кој што апсолутно не може да се носи со тоа да види игла пред себе, морав да седам и да гледам видеа како се кува хероин, како тоа се прави. Моравме да научиме техничкиот аспект, прво мораше да се Ритуалот. фати, ритуалот, и тоа звучи многу дехуманизирачки вака кога ќе го кажеш дека мораш да научиш технички нешто како се прави, и онда нели доаѓа вистинскиот предизвик, а тоа е ти таков живот не си живеел. И сега од една страна таа ме спомна дека на почетокот идејата и била да explore зависност од партнер, а ова е многу слично. Да. Партнери ствараат и зависност едни од други кога заедно абјузаат нешто. Да. И црпиш, до негде црпиш инспирација од твоите нешта во животот од кои што си ти зависен. За некој тоа е храна како утеха, за некој тоа е марихуаната која што нормално дека го нема тој ефект, меѓутоа од се можеш да станеш зависен и мораш да црпиш инспирација од таму, меѓутоа ако си некој што сва среќа го нема живеено тој живот, одиш во хопс и седиш таму и ти капат немо вака солзи и луѓето таму ти раскажуваат толку они весело ти раскажуваат што поминале, веројатно затоа што тоа е некој дали дефенс механизам, дали копинг механизам, дали е момент на дистанцирање, дали момент на триумф над тој абјуз на наркотици, и ти седиш и само вака се претвараш во сунгер и упиваш туги искуства и одиш дома и спиеш со нив и стигаш до момент во процесот каде што одиш на представа и им викаш: дечки, ја не спиев вчера, Кенди си дојде дома вчера со мене и јас не можев да се соземам. Во еден момент кога ја слушаш песната, не ја слуша Лео, песната ја слуша Кенди. Градење на лик е многу органска ствар, има нели оној досаден технички аспект. Аха, сега и ја го кувам и тоа треба да почне да чури, аха, и сега памукчето и таме од таму вика: Бобе, не ти верувам, значи не би држале они така шприц, не ти верувам едноставно. И сега го имаш тоа и ги имаш кошмарите на вечер. И мораш да најдеш измеѓу how to stay sane. И мислам дека најзаслужни беа хопс за тој момент, дека ни јас лично се плашев да не зимаме тема, И да ја романтизираме. да, грешно да не ја ги прикажеме грешно. Да се Значи, свати this has to be handled with care. Може би Доаѓаат тенка граница луѓе- е тоа, нели? Многу тенка граница. Доаѓаат луѓе што го живееле тоа и не треба да им се гади, треба да го видат. И не И да треба се- да има грешни информации. Не треба да има и грешни информации. Тоа башка и требаше да многу моравме да одиме на тој момент дека колку и да е мрачно и тажно и страшно, мора надежта да се задржи во представата, како и во животот. Не пробуваме да ви покажеме драма за shock value, за да ви бидеме интересни, за да не има по часописи, туку целата поента е дека на овие луѓе им треба поддршка, на овие луѓе им треба надеж и дека се може да стане подобро. Да, јас би рекла дека тие луѓе се и ние, бидејќи заедно живееме во општество, заедно го градиме, па потребата од надеж е заедничка потреба. Колку претходно, пред да ти, Тамара, пред да решиш да го работиш ова дело, вие како актери, колку претходно во својата околина имавте можност, сте имале можност низ животот да се сретнувате со луѓе кои се на опијати, бидејќи самата приказна раскажува за опијатна зависност. Љубовта, меѓу другото, е опијатна зависност исто така. Да, таа не опива. Може би сте млади луѓе од едни други генерации во кои други се актуелни, меѓутоа верувам дека во вашата околина сте имале можност барем да сретнете претходно нешто. Јас Извини. Да, и јас ќе тргнев. Сите, ајде сите. Јас Идем по еден бемла. имав во детство, во малото имав многу такви примери, баш со хероин, и може би тоа беше некој порив во мене, ама се сеќавам дека секогаш од околината кон тие луѓе и постарите дома ми викале: тргни се од нив, криминалци, сами се криви,
тие Тргни се сами улави, вакви, такви, Да, прљави, гадни, со болести. такви муабети наместо да се, не знам, да се соберат луѓето од малото и да се помогнат. Да, било бега, таму не поминувај по таа улица, затоа што таму Буквално. живеат тие браќата. Ќе те избодат со Тие нож, браќата. они Не се се плеткај со нив. опасни, Да, ќе или те што бараш со нив ти? киднапираат, И да. автоматски добиваш голем страф уште како дете, пошто нели кога сме мали, тогаш ги имаме сите тие, ни се формуваат сите тие ставови, посебно за општеството. И мислам дека во многу грешна насока се има, посебно во други градови. Јас и Тамара сме од Прилеп. И сме го гледале како тоа таму функционира. Мислам дека многу полоша е најголем дискриминацијата таму, затоа што таму, ако во Скопје не ги погледнуваат, во Прилеп е Да, Види. буквално, да. Мислам, страшно. И тоа уште тече така и нема промена никаква. Затоа што сега пак кон други работи, цело време се зголемува таа дискриминација во однос на, нели, како се менува времето, се менуваат и користењата на други. Ама ете, во една нездрава средина сме поминале и сме имале таков порив. И, искрено, еве, ако претходно не одговорив за ова, за ликот, јас ми беше страв да го играм нешто, затоа што не знам, не се чувствував дека ќе изгледам дека тоа можам да го живеам, како во представата. И се до моментот кога не отидовме кај Хопс, немав желба да пробам тоа како се готви. Утекот на проби. Затоа што кога дојдовме во Хопс ни дадоа една толку голема поддршка за представата. Особено кога ни раскажаа како тече целото тоа, да средиш, да се направиш, па да живееш така. Мислам, многу ни се отвори како да сме го преживеале целото тоа. Некако таква беше помошта. И за жал се уште луѓето не сакаат да слушнат, а треба да се слушне затоа што проблеми се проблеми, ама живот е живот. Да, и мислам дека е целата таа дискриминација кон тие луѓе дека не знам до каде ќе оди сето тоа, кога тие луѓе веќе не ги немаат основните човекови права, као немаат, разговаравме еднаш претходно на таа тема, не можат нормално да на нормален начин не може да отидат на лекар, не може да отидат на нормален начин Некој на лична забар, карта нема. не можат во продавница нормално да отидат да си купат некои најосновни работи кои што ни на нас секојдневие и веројатно до таму води се тоа што го зборуваме. Некој имаат и досие во полиција заради Тоа е, нешто. Да, плюс проблем. Да, и жалосно е што во сета оваа приказна многу често се вклучени и нивните семејства, и нивните семејства се дискриминирани. И Дека покрај тоа потврлиле и дека затоа, пример, дека родителите потврлиле, па затоа детето е на други. А и се случува и родителите да го отфрлат детето. Да, Тоа е да. најлошата Сме слушнале варијанта, за затоа такви што приказни, кога така. нема да има поддршка од фамилијата. На мојот лик во представата тоа му се случува. Тоа ќе кажав дека имаме поделен пример во представата дека големиот момент на moral of the story е дека Кенди се извлекува со помош и поддршка од својата мајка, Што константно ја има, ако она Да. се сменила. додека Даниел, кој што нема никаква поддршка од семејството, за жал за него представата завршува со таков еден отворен крај за кој што на публиката е многу јасно дека Ќе тоа е продолжи да тоа. живее така, тоа е тоа, со Ке таа тага. бутка. Или Додека сам ќе се живее, бори живее на и- некој начин. Да. Фамилијата е се. И за сите работи, а за ова, кога станува збор за нешто вакво, мислам дека многу треба да е тука. Да, на крај крајва најлесно е да кренеш рација од нешто, нели, да се откажеш, да речеш као не ме интересира и толку. И една работа од која што сите треба да се одречеме, што ќе кажат другите, што ќе каже Апсолутно, народот. апсолутно. Тоа е еден наш синдром што си го носиме Тоа- години наназад. Можда е време да престане, ако е можно. Се надам дека еве наши Мора. генерации помлади дека ќе направат некоја промена во врска со тоа. Од тоа што ќе кажат комшиите како. Да. Дали вие мислите дека доволно се зборува на овие теми? За употребата на дроги? Апсолутно не. И дури таму, еве јас вака најпрво најгласно некако, апсолутно не. Не само што не се зборува, туку тогаш кога се зборува на два засебни различни начини и двата погрешни, или е со осуда и предрасуда, или е со романтизирање. Да. Типа серииве што се моментално актуелни, не дека не сум фан, Euphoria. Американизираниот начин на
Само го гледаш, уметници, да, така. напатени лепотици, лепотани, кои што земи ќе ти биде боле и онда ти само ја гледаш измонтираната сцена на они као се топат и не го гледаш реалниот aftermath на тоа. И онда го има другото, каде што исто како не зборувам за национални театри, зборувам за општо во медиуми, општо се уште во нашава држава, општо на овие балкански простори, зависноста од наркотици. Да се биде различен на било каков начин, да се биде со потешки психички потешкоти типа шизофренија, шизотипно нарушување на личноста, нели, да се биде квир. Се е тоа нешто што во уметноста се уште се користи како некој плот поинт на кој што луѓето се смеат. Се појавува тако реци Джанак А на напротив, сцена треба да има и он поддршката. нешто и публиката се смее. Се појавува транс жена на сцена и публиката се смее. И тоа се овие теми кои што се уште за жал никој не се осмелил to just handle them with care. И затоа сметаме дека беше толку важно ова да се направи. Затоа што стигаме до моменти каде што гостувавме на пример во Неготино и ни дојде едно тете, една жена, една премила, едно срце, Жаклина ли беше? Дојде расплакана, не утепа од гушкање пола сат и почна да раскажува. Жената Вика, Значи, ти знаете ли што одиш- му направивте на Неготино? Да, ти одиш во некој град каде што очекуваш дека повторно може луѓето или да се смеат или да бидат згранути од тоа. И онда ти доаѓа една женичка која што ве гушка и плаче и вика дали сте свесни дека ова треба да се покажува сегде од градинка до старечки дом, сите треба ова да го видат, да ја видат реалноста. Она имала како рече, има внук Искуство кој со што внук, бил да. внук кој што бил зависник и Веќе е сестра мртов, која мислам. што не сестра и беше почината од овердоз. И едноставно сваќаш дека Леле, на вистина во 2023 никој уште не збори за ова? Избориме или со подбив, или со осудување, или е тема на шала, или е тема на бајде пусти то. Не дирај, гадно. А додека во болести. паралелниот свет, нели, Или во, сами се криви. во еден друг свет, во исто време, во истата година, има држави во светот каде што секој полициски службеник со себе носи една инекција која може да помогне да спаси предозирање, меѓутоа ние се уште сме многу далеко од таму, нели? Каде што имаат лаборатории каде што можеш да ја тестираш дрогата да видиш дали е безбедна, затоа што нивната полиса е кога веќе се дрогираш, кога веќе имаш проблем и зависност, барем дрогирај се разумно и безбедно. Не сакаме да умреш, затоа што за нас не си джган кој што ја влече државата надолу. И да, ние живееме на некоја сасвим трета планета. Мора да се поработи на тоа. Не сменат они да се малтретирани, влечени, носени по станици, затоа што ништо не направиле за тоа. Она е потреба која што човекот за жал некако влегол у тоа и треба да се разбере и да му се даде рака. За жал, може би некој така тоа би го доживеале, меѓутоа секој кој трга кон употреба кон нешто, дали се тоа дроги, дали е јадење Одмети си го направи некое, тоа. било кој што прави нешто го прави од некакво задоволство, односно му причинува некакво задоволство. Му буди радост на некој момент. Сега вие сте во генерации и ние се уште сме во генерации во кои наоколу гледаме многу луѓе дека употребуваат други, не употребуваат хероин, ги употребуваат тие кои се актуелни и да, ги употребуваат на небезбеден начин, немаат доволно информации. Мислите дека треба тоа да се промени? Секако за побезбедни млади животи, нели? Па Ама како да се промени? Треба некоја системска промена. Моето мислење можеби е малце еджи и можеби е дури малце inappropriate, ама еве јас ќе кажам дека не тргам од себе. Нормално дека на скоро 30 години имам скоро се пробано и скоро се поминато, па и некои периодчиња поминати за кои што за среќа од нив си имам извлечено, меѓутоа морам да кажам дека целиот концепт на the war on drugs ми нема никаква смисла, бидејќи да бидеме реални, некои работи, некои случки и некои пориви се толку вкоренети во човечката природа, што едноставно не е возможно
при супстанци во светов, да ти тоа го искорениш до степен да тоа не постои. Секогаш ќе постои, работата е дека треба да постои на начин на кој што нема да упропастува животи. Може да се тргне од тој момент на декриминализација на супстанци и за тоа полека да стигне до тој момент каде што ти тие супстанци можеш да ги тестираш за да бидеш безбеден и да не биде најголемиот страф ако те фатат не дека овердоз ќе јадеш, него дека ќе јадеш пендрак. Да тргнеме од марихуаната, која што не можам да кажам дека сум некој активист за легализација, меѓутоа сум семи-стонер, како многу млади луѓе во државава и во сите држави. Тргаме од една билка која што расте од земја и не може никој да ме убеди дека некој на планетава може тоа да го искорени комплетно и тоа да го тргне. Секогаш ќе постои нешто, било што, секогаш ќе постои нешто штетно, нешто семи-штетно. Работата е како да се хендлаат работите, да не биде све капитал, да не биде се како се тоа вика, lowest of the low, да има ниска класа на луѓе кои што се џгани, државата сака да ги истреби. Да се почне прво од емпатија човечка, да се почне од моментот дека сите сме еднакви. Тоа е тој момент и дека the war on drugs makes no sense. Сакам, I want to go on the record saying that. Дека сум многу против. Треба една објективна едукација за целото тоа да се стави во образовниот систем, можеби затоа што денес многу е достапно се да најдеш. Многу лесно, како цигари у продавница, мове да се договориш со дилерот. Да, достапно многу е е да го лесно. најдеш, а не е достапно да се информираш. Да, тоа Не е сакам да достапно, кажам. безбедност Да. не ти е достапно. Да. Некојаш е многу потешко да се Ама најде дилерот книга, ти е например, некоја отколку да, Да, да. најдеш било каква дрога. Само на кратко за да го заокружиме ова, најголемиот успех каде што си има намалено процентот на луѓе што конзумираат било какви дроги е онаму каде што го легализирале. После кратко време бројките значително паѓаат. Секогаш кога збориме на оваа тема, спомнуваме Португалија. Таму конкретно со факти си има докажано тоа. Тоа не е туку така, одиш ти во продавница си купуваш здраво, дајте ми 10 грама кокаин. Не, има начин на кој функционира Да, тоа. живеев кратко таму и Ама го таму е посведочив тоа. значително намалено тоа, така да ако веќе сакаме да направиме тоа, да се намали конзумацијата на дроги, можеби треба да се размисли во тој правец некако. Не знам. Мислам дека веројатно, можеби малку забегувам, меѓутоа само на кратко мислам дека веројатно тука има еден момент на она basic human psychology, дека кога на некој нешто му е забрането, тоа е првото кон кое Па тоа е посега. самата љубов. Во Хопс ни кажа од корисници бивши дека убавото е уште во тоа средувањето. Ти тогаш Да. го доживуваш многу на Мислам дека и додека адреналинот, го говориш, тој да. таа Кога возбуда го и семаш, стресот што го имаш. ритуалот. Така е, да, сосема од тие причини некојаш сме почнале можеби да пушиме и цигари и да пробаме некоја чашка алкохол кога сме биле помали, од што ни викале и немој Забранете, тоа е да. да. Многу Немој работи тоа, се чекај да земам. социјални. Многу работи се социјални, имаш нели луѓе кои што пушат само кога се со други луѓе. Луѓе кои што палат само уз алкохол, а алкохол пијат само уз други луѓе. И се работата да се најде баланс и да се најде мера, ама тоа општо на светот му фали, не само за субстанца. Или да ни се подобри можеби општеството и да не мора ние луѓето, младите сите да бараме среќа во такви работи. Така? Ние Ох, луѓето си апсолутно. бараат бегство, си Па мислам бараме дека тој бегство. ескейпизам дека е едноставно вкоренет во човекот и дека човекот секогаш ќе проба да го најде и дека не можеш ти да избегаш од тој момент, утописки свет каде што супстанци не постојат. Не, меѓутоа можеби семи утописки свет каде што луѓе нема да умираат од тие супстанци, нема да бидат тепани Да, и да. закучувани поради нив. Каде гласно ќе се зборува, ќе се едуцираат, Подородна луѓето го ќе спомна знаат и што проблемот. конзумираат. Ако у странство полицајците се имаат инекција со налоксон, кај нас тоа го нема, нели? Го има, меѓутоа не можеш да го набавиш. Тешко. Не може. Да. И ако викнеш брза Кажи ми. помош, сигурно тие не доаѓаат опремени. Реплика од за да представата, за ако да викнеш спасат. брза помош, прво ќе ти дојдат полиција. Да. Ќе ти дојдат со буквално полиција. имаме вклучено документарни моменти, онакви наративни во представата, каде што едуцираме преку тоа. Кенди во моментот доживува овердоз и Даниел со публиката тука паничи заедно со нив и му објаснува како да ја спасам сега кога нема налаксон во државава. А ако викнам брза помош, ќе ми дојдат со полиција. И сега
сол и вода. Да, може и би треба да ризикуваш. можеби треба да размислите за еден концепт на продажба на представата пред одредени целни групи. Значи не само како пред широка публика, брейнстормирам во моментот. Па психијатри и психолози би разбрале многу повеќе. Веројатно, например, нешто како родители, социјални служби, како и да е, секакви профили на луѓе кои се во допир со млади луѓе кои употребуваат, млади, стари, секакви луѓе на кои ќе може одблиску да им го покажете тоа, нели као не одиме на прослава за 8 март или тимбилдинг таму и таму, одиме да гледаме нешто овако, да, едно малку друго дрмање. Јас сакам да спомнеме уште нешто многу важно што е за представава, а тоа е дека ви се случи нешто убаво кога бевте во Неготино. Значи, освен што изигравте пред тамошната публика, Кенди доби некакво признание, односно, повели? Ајде, тргна. Наградата многу ми значи, многу ми е драга. Зедовме награда за најдобра партнерска игра Бранко Ѓорчев и многу сум горда на нив, бидејќи ако не си партнер на сцена, ако не си тука за партнерот на сцена, ако не играш за партнер на сцена, зошто воопшто да работиш дуодрама или било каква представа? Така да си зеде награда за партнерска игра и не знам. Тоа беше фестивал на дуодрама и главната награда гласише Бранко Ѓорчев. Инаку мој професор, уште подрага ми е наградата затоа што го запознав пред самото негово заминување, за жал. Фестивал на дуодрама и награда за партнерска игра, да. Бевме во конкуренција со уште 4 други представи. Имаше од други градови, од други земји и ете, кога ја земавме наградата, малку од убаво се тресевме. И многу ни значеше затоа што беше еден интересен процес. Знаевме, Тамара имаше сликата, имаше некој сценарио, меѓутоа толку целото е поставено органично со една таква камерна игра, представата што бараше од нас да имаме да оствариме заедно живот на сцена. И тоа го правевме во текот на целиот процес, тие 2 месеци додека стигнавме до финалниот производ. И многу ми е драго затоа што ретко до сега со колеги што сум работел сме имале таков еден развој од ништо, буквално затоа што имаше првите проби, не се осеќав јас со Лео. Не кликаш. Да. Не кликаш и ти е чудно. Да, истото и тој ми го имаше кажано. Меѓутоа ете се случи нешто во сето тоа. Јас знаев од почеток дека сте за. А нас, ние вака ја гледаме и ние еден цимера и хемија, едно. Кај си, братко? Меѓутоа многу убава градација имаше тоа целото и на крај ни дадоа награда за тој труд. Токму за што го тоа, вложивме. да. А зашто е тоа толку важно, уствари? Ти за да едуцираш на една ваква тема, треба да можеш да допреш. А ти за да допреш, треба луѓе да ти веруваат. Многу е тешко луѓе да ти веруваат кога играш пар со некој, Треба ние со да кој си што пред веруваме. 2 месеци прв пат сте се допреле, а пред недела дена прв пат сте се полюбиле. И ние сега тука пред публика малтене водиме љубов и они треба да ни поверуваат на нас. И пак ти дават награда и ти викате, па ви поверувавме. Супер. Ние ја гледавме представата и моje мислење е дека наградата ви е сосема заслужена. Се гледаше на сцена, се осеќаше таа убава енергија, доверба од едниот кон другиот. Тоа е особено важно на сцена, го знаеме. Тоа тие што треба да го знаеме. Така да ви посакам уште многу награди да добивате и сакам да ви се игра представа што повеќе и сакам што поголем број на луѓе да ја видат, затоа што мислам дека е важна тема, е опиплива, не се прават многу работи во врска со тоа, она што го Кога ја зборувавме. работевме, мислевме дека само во Скопје може да се игра представава. И сега со Неготино ни се случи, поканивме селекторот на фестивалот го поканивме и не викнаа на фестивалот и се чудевме сега во Неготино како ќе ја разберат Да, представава. ние затоа што тргнавме со предрасуда. Не се Бидејќи навикнати знаеме на дека таков они театар. Тоа ни е имат и следно ние прашање, тргнавме. како реагираат, го начнавме муабетов, ама ајде малку по детално речам да си позборуваме за тоа, како реагираат луѓе во другиве градови на
оваа представа? Може ли да се направи некоја споредба со публиката тука и публиката глупаво е да ги делиме луѓето, ама сепак Нема Неготино, нема Џанаци. Они добро, немаат, живеат во центар, ида тука Вадарци. Мгм, Да, па и тоа зборуваме го и за тоа. спомнавме у представата. Да. Тоа му го спомнам. има ли некоја разлика од Да нивниот ти одговорам, да не го заборавам, Ајде. поискрени се. поискрени? Во Скопје постои многу резервираност. Така. Мислам дека се пошокирани, затоа што тука се отрпнати. Гледаат Може би. секојдневно се и Да, тука се да, некако да. малце Не со ги деламе резерва. добри, некако. лоши, Да, никако, не апсолутно, станува апсолутно. збор за Не, јас тоа. не сакам. Да, само Меѓутоа, поготово и ради моментот што не му се случува кај нив такви проекти многу често како тука што имаме секакви независни представи, секакви државни представи. Во Неготино се случуваат 4 представи на фестивалов или 5 и уште 5 во годината, значи 10 вкупно. И тоа кај нив го има на возбуда што сега не Мене ми можам да беше кажам многу дека тука не ја гледам во кај нашата публика таа возбуда, меѓутоа поинаку малку е. Да, како да повеќе ги шокира и онда им го крши тој лет и Па може би затоа што повеќе се мачат у тие градови тие луѓе. И тоа што го спомнав дека во Прилеп вака ни вика оној, а тука те тераат бега и не гледа таму. Малце го има тој менталитет, разлика во менталитетот и за тие работи, па и за вакви представи. И спомна току што е нешто многу важно за самата проблематика е дека, например, луѓето од Неготино кои се на терапија, не може тоа да го направат, не може да добијат терапијата во својот град, треба да одат во Кавадарци. Значи, сакам да спомнам само да знаете дека во целата наша држава има вкупно 10 центри каде што луѓето може да напават терапија и тоа е апсолутно неправедно. Знам дека во минатото имаше и поголеми обиди за дисперзија на центри и тоа беше уште еден многу интересен феномен во 2019 за тоа кога повеќе се зборуваше. Луѓето се зборуваше во Скопје да се направи дисперзија, односно во секоја населба, односно општина да може да се зема метадон. Дури и за таа населба каде што веќе 7 години имаше можност луѓето да си ја зимаат терапијата, тамошните граѓани не знае и протестираа против тоа, бидејќи има предрасуда дека ќе ни се плеткаат околу ако нема децата. центри, нема да има ни џанаци. Да, Тоа е метал. Тоа е Да. чарата изгледа. Да. Или пак ќе земе некој дете и дојди со мене да се боцкаш. Нема, мислам, нема да се случи тоа. Да. А види паралелно можеш да купиш ризли. И тоа можеш да купиш било какви ризли. Да. И никој ништо нема да ти треба рече. легално не можеш да купиш. Да. Ма ризли легално можеш да купиш. Ризлите Сега- за цигари ми се јас. И има некој додаток на законот годинава што не се збори јавно за него, дека луѓе што консумираат како Значи Вие знаете. луѓе кои употребуваат дроги така. не подлежат под кривично. Не односно, треба да се гонат криминално. Да, значи ако потребуваш за себе, И не се не правиш- почитува тоа или не се практикува. м, Не знаеме како и да е. значи за тоа што би влегло во пракса, треба уште дополнителна едукација и за жал кај нас многу време, бидејќи треба да се научиме пред се ние како луѓе да не осудуваме, а потоа да ја примеме материјата од надлежниот, тој што не е предпоставен, тоа што не кажува како треба да работиме. Значи ние И прво треба полициските службеници треба малце да внимаваат со тие луѓе кога се многу си даваат слобода, односно тоа тие треба да се психолози у тој момент. Не треба да се чандари. Нели? Треба да се луѓе. Не е насилство одговор. за се. Психолог во смисла на обичен човек како дојди, јас сум полицаец, ама ако нема Да. така, еве ќе бидам до да, така. Дали имате некакви други планови да ни кажете летово како планирате да го поминете, дали планирате Нека се работно да го пофалат. поминете? Јас сум Да, продуцент ние во Средија. веднаш, јас и таме толку многу сакаме да работиме теми за кои што никој друг не зборува. А ние сакаме да слушаме и гледаме. Прво покривме тема зависност од опијати, а сега моментално работиме представа монодрама за која што не би сакал ништо многу да откриам, меѓутоа сакам да кажам дека главната тема е депресијата и како последица на депресијата суицид. Меѓутоа представата не служи толку за покривање на свеста дека тоа постои, затоа што да, и тоа е табу тема, меѓутоа
затоа многу повеќе некако сме свесни дека постои. Да. Меѓутоа представата е повеќе За позитивните со работи. цел да ти покаже дека окей е, сите го проаѓаме тоа, ќе бидеш окей. Стварно ќе бидеш окей, верувај ми, те уверувам дека ќе бидеш окей. Слободно таме ти, ако сакаш нешто повеќе, јас не сакам, no Само би spoilers. додала дека и малце го имаме фатен односот ако родител има депресија и анксиозност и однос на и како тој родител го расте своето дете, нели како? Повторно тој причинско последичен Тој момент синџир, на подршка многу од важен. семејството. Тој е однос родител Генерацијска дете. траума малтене. Да, и како тоа дете понатаму се бори со болеста на својот родител. И како тоа влијае врз него како човек. Нашиот лик уште И зашто вреди да се живее? да, нашиот лик се бори против тоа прави список на убави работи за мајка му. Така да. Сака Да, на се некој таков обидува- начин да ја Се утеши. обидува да ја врати волјата за живот, почнувајќи од дете со тоа што се околу себе што ќе примети, за кое што смета дека вреди да се живее, што нели на една мајка од колку, веројатно 40 и нешто, 30 И го и нешто пишува може на би, ливче. не е тоа банално во тој мрак во кој што се наоѓа, а оне малечок е 7 и за него сладолет е најважното нешто на светот и го гледаме тој лик преку нарација како тој лик расте и поминуваат 30 на години и како обидувајќи се да ја спаси мајка си, наоѓа начин да се спаси себе си. Со тоа што ги приметувал околу себе оние работи за кои што вреди да се живее, Позитивно. дури и во моменти кога не можел да најде ништо, имал подсетник. Веќе бил истрениран да околу себе наоѓа причини за живот. И се обидуваме преку тоа да опфатиме една тема, повторно за која што да не се лажеме, не се зборува. Не знам кога тоа ние сме имале Во недела представа за во која ментално што здравје суицидот- зборуваме, многу е важно менталното здравје. Да, апсолутно. Меѓутоа, на пример, јас до сега гледам суицид во представи дека се уште се користи само како еден плот поинт, како еден момент на аха, има пиштолна маса чековска, некој ќе се упуца после. Меѓутоа, ова е апсолутно еден разговор, дури и интерактивен со публиката, каде што ние активно зборуваме на таа тема и стигаме конечно до нештото кое што никој друг очигледно не стига во уметноста како што го прикажуваме суицидот, а тоа е дека ако некогаш ви паднало на памет да се убиете, имаме многу едноставен совет. Немојте. И може би тоа звучи банално, ама немојте. И сега ќе ви кажам зашто немојте. И нема да успеам да ве спасам. Тие што нема да успеам да ве спасам, окей е. А може би ќе се спасам јас сам. И тоа е тоа, Да едноставно покануваме на сакаме премиера крај повторно на да јули. отвориме една тема за Да не која с- што не се зборува. да не Тоа кажуваме ќе биде- спойлер. Она што јас можам да го заклучам е всушност дека влечат длабоки теми, меѓутоа на крај пак сакате да истакнете емпатијата, дека е потребна да има Позитивно. повеќе подавање рака, заедништво, дека заедно можеме. Така? Да, апсолутно. Кога може да очекуваме премиера? Крај на нова јуни. Представа? Крај на јуни, да. Не знам дали ќе бидам тука. Играме на септември и Кенди. Да, и ќе Invent. враќаме повторно и Кенди и нашата која Кенди ја ќе се продолжуваме вика. во Ако МКЦ, сакаш да публиката не што знаеш, слушаше, може да ја види представата од септември во МКЦ. Колку изведби има дечки Кенди? Кенди до сега? 5. Пет. 5. Пет. 5 вкупно. 5, па супер. Во 6 месеци е представата. Така, мислам. така. Малци поише, 7. Па не знам, кај нас искрено не има многу публика за независен театар и некако сме навикнати на небесни хит комедии. Тоа сакав да речем. И окей е да одиме на театар да се забавуваме, ама некогаш може би Ќе се трудиме да Не, ама зашто збориш така? Има и самоубиства, ама има на крај. На крај вака за шок малце, да те потресе. Се смееше? Сега нема да се смееш. Ама не, поентата е дека сме навикнати на комедии, јас немам ништо против комедија, јас имам една комедија, туку уметноста е слободна, нема што да се ограничуваме, дека само одиме на театар за да ни е лабаво. Така. Исто се трудиме по улогата на публиката во новиот театар кој што независниот театар го носи, да видиме колку она изначи перформансот. Не ни е важно ние да изиграме представата, ајде, чао, аплаус, готово. Често пати и во сите представи на овој независен театар ја вклучуваме публиката во представите, дали со некакво дејство, дали со
да не откриваме, ќе гледаат луѓето од представите, меѓутоа многу е друго кога ќе те видам како публика у очи. Те инспирирам, нели? Знам. Еве, они имаат интерактивна монодрама. Па отидете ќе си поминете. Убаво и многу ќе е глумите и важно. лик, ќе имате и све. Многу е важно, тој момент на интеракција, зашто сметам дека е многу важен. Многу е интересно кога гледаш дека човекот што си го зел за рака и си го донел на сцена со тебе, го губи одеднаш тој момент на дека он те гледа тебе низ едно прозорче тука и оне. Што ќе правиш со мене сега? Да му го кршиш Ке ме ледот, го зимаш, усрамиш? го внесуваш во представата и го гледаш како го гледаш во очи и сваќаш дека он одеднаш почнува да чувствува се. И не му се допаѓа. Па убаво е Не таа. навикнат да чувствува. Убава е таа насока кога се крши комфорт зоната на Да. гледачот. Затоа што Да. редно е. После се Редно што е. отиде далеку толку многу. Би требале да привршуваме. Може. Јас само сакам да кажам, после овие наши муабети, повеќе да ја поддржувате независната сцена, Министерство за култура, дали се слушаме? Се слушаме, Да. ама забораваме. Повеќе да ја поддржувате независната сцена, да зборувате повеќе и гласно. Ако дома имате некој што употребува други, какви и да сте, обратете се во ХОПС или било каде мислите дека ќе ви помогнат. Не го отфрлете тој човек. И тоа е тоа. Даре, што да кажеш? Ќе кажам да ја поддржуваат независната сцена, ќе ја поддржат со тоа што нема да бараме гратиси, затоа што независната сцена живее од тие билети. Ќе кажам дека сакам што повеќе да има независна сцена. Ќе им се заблагодарам на дечките што дојда. Благодариме на За поканата. убавите Таkođer. муабети опуштени фини и ви посакувам уште многу представи, многу награди и ја продолжуваме борбата понатаму со независната сцена, не се даваме, нели? И со сите Тераме табутери. дале. А додека сте борите, јас ќе бидам на кафе. Кога ќе победиме ќе те викнеме. Како прав скопјанец. Пар екселанс. Фала дечки, уште еднаш. Таkođer. Не кажав дека за мојот изглед повторно се погрежив јас. 40 години бутам. Поминали Фала. заат. Колку траеше?